Нови 1000 вработувања преку обучување на невработените и уште 1000 преку кредитирање на фирмите и отварање нови бизниси за самовработување, најавија денеска министрите за финансии и економија Зоран Ставревски и Валјон Серачини, а во соработка со Агенцијата за вработување. 1000 невработени лица, од кои 250 под 27 години, ќе бидат пратени на обука во компаниите, кои три месеци подоцна ќе треба да задржат најмалку половина од нив. Агенцијата за вработување веќе во месец јули ќе го објави јавниот повик, каде што ќе аплицираат компаниите и вкупно 1000 луѓе ќе имаат можност преку обука во рок од три месеци, и тоа платена од страна на државата, односно од Агенцијата за вработување, да ги покажат своите квалитети, да работат во тие компании. 700 самовработувања преку проекти за отварање нови бизниси остануваат за сега само во најава. Уште 1000 нови работни места пак владата планира да создаде преку давање поволни кредити на работодавците кои и во вакви услови ќе примаат нови вработени. Фирми кои што веќе почнале со работа на база на кредит за самовработување што го добиле, или нови микро и мали претпријатија што ќе искористат таа можност дополнително да вработат од еден до тројца работници и за таа цел ќе добијат по 3000 евра за секое работно место, значи максимум 9000 евра по извонредно поволни услови со три години рок на отплата, од кој првата година е грејс период и само 1% каматна стапка. Околу 4,5 милиони евра за оваа намена ќе бидат одвоени од буџетот на Република Македонија. Ако интересот е поголем, надлежните најавуваат дополнителни средства за проекти за самовработување.